Во пресрет на реализацијата на општинските програмски активности, денеска градоначалникот на општина Кочани, Љупчо Папазов, и претседателот на неодамна формираниот клуб за планинарски спортови Осоговски Орел, Гоце Тошев, потпишаа меморандум за соработка. Документот ги дефинира формите на соработка, меѓу кои се организирање акции и натпревари во различни дисциплини, грижа за заштитата на животната средина, развој и унапредување на планинарството, велосипедизмот и планинското трчање, афирмација на природните потенцијали. На средбата се разговараше за двете претстојни активности, кои КПС Осоговски Орел и општина Кочани ќе ги реализираат заеднички. На 13 април е закажан настанот Пешачењето е здравје, чија цел е да ја промовира физичката активност како фактор за добро здравје, а по иницијатива на КПС Осоговски Орел, по повод 22 април, денот на планетата Земја, во соработка со општина Кочани ќе се реализира и екоакција на потегот Бавчалук Градче.